Две жени од Штип се заразени со британскиот сој на коронавирусот. Штипјанка на возраст од 70 години е првиот пациент со британскиот сој на коронавирусот на инфективното оделение во Штип. Пациентката е со средна тешка клиничка слика и веднаш откако се информирани од Центарот за јавно здравие, е изолирана во друга соба. Пациентката на одделението се лекува веќе 5 дена и добива кислородна подршка. Информираат од клиничката болница. Оштипскиот центар за јавно здравие велат дека вчера се информирани и за втор случај со британскиот сој на коронавирус во градот.